Тројца штипјани на возраст од 20 до 52 години краделе во Свети Николе. Фабриката МИК ја оштетиле за близу 3000 евра. Со употреба на сила и подесен алат ја пресекле жичаната ограда на фабриката МИК Свети Николе, влегле во кругот на фабриката и насилно со подесен алат и сила делувале и дејствувале на влезната метална врата на механичарската работилница, од каде одзеле разни видови на акумулатори, 90 метри бакарен кабел и разни механичарски алати. Тројцата крадци се со кривични пријави од полицијата, а друштво на нив на обвинителната клупа ќе им прават уште осумина други штипјани, одговорни за пет тешки, една разбојничка, три тешки кражби и две разбојништва. Од каде противправно одзеле пари, техничка стока, акумулатори, мобилни телефони и други вредни предмети, со што причиниле материјална штета од околу 162.000 денари. Инаку, против овие лица на возраст од 20 до 28 години, од кои две се малолетни, полицијата поднесе 10 кривични пријави до Основното јавно обвинителство. Сите на кои полицијата им поднесе кривични пријави веќе имале дебели криминални досиеа и за слични дела биле осудувани неколку пати.